Добар ден. Очигледно дека пратениците на ВМРО-ДПМНЕ се решени по секоја цена да ја кочат работата на Собранието и да ги блокираат реформите во надеж дека ќе го одложат соочувањето со правдата. Со бесмислените паузи, нелогичните барања за одложување седници и реплицирање помеѓу себе, пратениците на ДПМНЕ очајнички се обидуваат да го одложат разрешувањето на Марко Зврлевски, заштитникот на најголемиот криминал во историјата на Република Македонија. Во таа насока е и денешното апсурдно барање на пратениците на ДПМНЕ точката за разрешување на Зврлевски да се одложи за полокалните избори. Тврдењето дека разрешувањето на јавниот обвинител е незаконито е лага и уште еден очајнички обид на ДПМНЕ да ја блокира работата во Собранието и да ги закочи реформите во судството. Процедурата за разрешување на Зврлевски е во целост законска и транспарентна, особено што Собранието е законодавна, а не извршна власт. Залудни се сите очајнички обиди на ДПМНЕ да ја блокира работата на Собранието и да ги кочи реформите што добија поддршка од мнозинството граѓани. Никаква опструкција од страна на опозицијската ДПМНЕ нема да ги спречи реформите во судството, што почнуваат со разрешувањето на Зврлевски. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија упорно и доследно ќе опстои на највисокиот интерес и на граѓаните и на државата, а тоа е Македонија конечно да стане правна држава со независен и професионален судски систем. Граѓаните на Македонија мора да добијат професионални институции, нови работни места и повисоки плати. И ниту една опструкција на ДПМНЕ нема да го спречи тоа.